Prank Mad. Admir Vux, sega ke mu zvonime, ke mu velime deka Antonio padna, si seče i deka teče krv. I sega jaz ke zburam, znači. Znači, jako ke vidi, toj prega mene mi. Kova beše, ve prega? Prega. Prega mi napri prenko, ama ne znam dali ke napri, ke spati ili ne, čekaj. Zvonim? Da. Čekaj. Vaši odpovek. Ušte ne dvonim, sako još mene taknem pre. Ako ne, na drug. Ete. Kaj zvonim? Alo? Alo, brat, Ila, brat, ja sam Marko. Ej. E, šo? Ej. Антонио Панов, да офицерски сме, сакавме да те викнеме тебе. Ове за да си го извай телефона, се сопна от един камен, падна и си сече. Айде, мала, айде, направи пранк, айде. Не прам, не прам. Ама ке бава, не пранк, айде, брат, айде, били. Не пранк, ам бръдю ми си. Кава да офицерски? Офицерски, брат, овде, кай, како се вика, балкуно, како да ти кажам, кай... Абе, брат, така, сакаше да го извай телефона да ти дзваниме тебе и най-наш има еден камен овде, ход дрецна на земја, си се, че крв му тече овде. А, брат, а! Абе, го... Човек. Брат, боли! Ела, айде, брат, айде, лежи ти се. Лаше, ке прем, брат? Ела, лежи ти се. Брат, пренка ме чува. На видео си. На видео си. Шоке речиш, ай, дека те слушнат. Поздраво, ма знаю дека пранк. Ай, тука, още не знаеш. Ама ако реко пранк, требаше да кажи дека, но не е фер така. А коде? О, ей, во видео, ако ще вопнеш. Кидиш? Добро, ајде, са. Кидиш? Каде? На офицерски. Не знам, ќе видам. Добро, ајде. Ајде. Ćao. И дечки, како шо? Луѓе, видовте тека овој пранк мене успеа многу. Успеа. Не. Ама од прв пат погоди детето дека е пренкал, втор пат... Жи ми се... Се заколна, луѓе. Но... И поверва. Луѓе, се гледаме во наредното видео. Поздрав до Admir Vlog, се извини брат, че те уплашивме. Ако го гледаш видеото, го гледаш видеото. Од мојата перспектива. И се гледаме во... Тоа е тоа за видео. И погледате го мојот канал сместа. Добро. Фала ви за 5000 views и... Тоа е тоа за ова видео, ве молам, субскрајбнете, лайкнете и шерите.